голем пожар кај село Манастирец, гори боријата кај голем љубаш и има опасност да се прошири пожарот на кај Кавадарци, тоа говорим го видовме. Боријата ги браниме моментално, се не е стигната до боријата, ама цела смрека и ваа ниско стеблишна шума се изгорено. Има доволен број на пожарникари, колку пожарникари моментов се на терен? Сува треба и смрека горе и се доближува до работа до боријата, да боријата ни се најважни се моментално. 11-12 ватрујца се. Дали има опасност пожарот да се прошири кон Кавадарци? Па, како што, ако оде вака и вие ветер, што многу ни помагу на водници, да, најверојатно ќе преноќиме тука. Така. Ако продолжиме со оваа темпо, ќе има доста работа.